kadre zvona, zvona. Praznici radosti buda, lug je bezbrižno se druža. Snegu ki prekriva se, belo čistovo misli je. Vedra otvorena od života tvoj i srce to neka te vodi ke iščeze nespokoj. Neka ovoj Božji den sluti dalični svetom. Posakaj na bližnji i ne poznati. Podaj raka na nemojke. Zvijezdi zajedno dobre te. Loši dumi zaboravi. I nasmej se. Така е, почитувани наши драги радио пријатели, Facebook гледачи, веќе на прагот е една нова година. Тоа ни го најавиве нашите The Dreamers со нивната прекрасна композиција новогодишна. Дел од групата ми е тука на гости во нашата програма и тоа е одлично. Тие забележаа дека и ние сме подготвени во нашето студио, си имаме така украсено и ние си ја најавуваме на новата година. Едно убаво добро вечер за Вики и за Кире. Супер вака на почетокот, одлично изгледа спотот кој што го направивте, но тука сте заедно да го промовираме во нашата програма. Не затоа што е новогодишен спотот, туку затоа што по после толку години некој се сети да направи една ваква композиција. Вие успеавте во таа намера, направивте супер новогодишна композиција. Дали сте задоволни пред се од сработеното? Па, со оглед на тоа дека песнава се работи веќе една година, тоест пред лани не успеавме да ја досработиме, тоа ја функционираме, ја правиме веќе една година и имаше некои мали измени во незе. Не успеавме, не стасавме спот да снимиме, сакавме да објавиме за Божик, не стасавме до Божик да ја досредиме песната, пак претрпи некои измени самата песна. И со оглед на тоа дека стасавме довде, јас сум задоволен од песната, да. Супер, супер, супер. Испадна секако што беше очекувано и мислам за толку краток период успеавме нешто да изнесиме така да речам со ведар дух, нешто убаво да се види. И мислам дека гледачите уживаат во тоа што им го приредивме. Дали The Dreamers ги одбира песните па и ова новогодишна ја одбиравте по текстот, по ритамот? Песната е напишана од Дулете Малковски. Да, значи не е наша песната, музиката и текстот е на Дуле. Аранжман Рубин.
студио и бевме поканети од Дуле, вака и дечки, вака и вака, сакам да направам новогодишна песна, ама најмногу ќе ми треба женски вокали, а единствени женски вокали... Кој се Кире и Миле. Да, да, да. А најмногу вика женски вокали што ќе ми одговара се Кире и Миле, нормално се разбира од Dream Edition. А ако Михио во спотот цело време го преспа? Па тој не е гринч. Да. Само што не е зелен. Добро, еден поздрав до Михи, оправдано, оправдано не е тука. Оцитен, да. Но, јас кога се работеше видео спотот, вака му кажав на Михи, еднаш зина, еднаш е скина. Нека се држи до гитара. Да, па да, одлично. Мислам дека еднаш кажа во спотот, но го направи тоа правилно. Си ја среди точно, да, да, да. Дали ви требаше некоја припрема и за видео спотот или тоа беше еден договор? Не, мислам дека тоа беше така, некако спонтано се тоа се случи. Секој имаше некој предлог, даваше некој предлог, па дојдовме до некој компромис и испадна тоа што испадна. А ја мислам и затоа и така испадна. Од јако многу моја мислевме, може и немаше така да испадна. Да, да. Тоа значи дека The Dreamers прв пат работи еден ваков проект, новогодишен? Да. Но да, прв пат новогодишен и прв пат работиме со музика и текст од друг, некој да не викни, за да можеме да сработиме заедно со него. Лани излезе нашата прва песна «Уживање», тоа беше комплетно скрос наше, со аранжман на Рубин. И кога се јави Дуле, кога ни се јави Дуле да направиме божична песна, некако бевме скептици, помалце, да, први... пошто ја не бавме слушната песната како се случува што се случува. И зошто, имаше... зошто да сте скептици? Не, затоа што Дуле ја напиша песната за него. Е сега, кога веќе напиша песната за него, не може хармонски и музички да се обработи со женски вокали. Тежок ден беше тоа в студија. Да. Добро. Много овој тоналитет, ваков тоналитет, чеке сега ваква модулација. Беше тоа со Рубин. Со Рубин глата почна да ми чади. И на време Рубин вика, застани, прекини, ќе дојте утре или на недела, да видиме што да се ова ми е, ова ми е мене многу познато, истото и нам не се случува така. Да, да, па така е, ако нешто премногу форсираш и нема да... Осте го, нека одмори, па после ќе го да сработиме и мило ми е што излезе ван. Вики, кој беше најубав дел за пеење за тебе? Најубав дел? Да, во оваа песна. Обично пејачите сакаат некој дел од песната кога ќе ја пеат. Дефинитивно рефренот. Дефинитивно рефренот. Зошто? Зошто? Па не знам, заради самата мелодија, некако и хармонски во позадина, некако те понесува целата ситуација, и назад со пратечите вокали, богато значи изгледа, и мислам дека тоа беше најубавиот дел. Дали кога ја пеевте песна, нешто ве врати назад во детството? Сите деца кога ќе дојдат овие денови, си имаат некој свој новогодишен сон. Ние уште сме деца. Да, да, но... Вака кога е пушлив, јас кога прв пат ја слушнав, мене искрено ме врати назад. Тек се замислете, некои деца кои што ќе ја погледнат сега, сигурно уште повеќе ќе го сакаат Дедо Мраз, Нова година, тие... Да, точно, да. Првично дури се снимаше, дури се правеше песната, на ништо не ме врати. Затоа што, пак ќе кажам, беше малце покомплицирано да се сработи целата песна со женски вокали, машки вокали, мојот дел, дел на Дуле, некој да пее долу, некој да пее горе. Не понесе ништо, ама сега од кој е направен спото, го гледав спото и некако ми е во ред, убо ми е. Не дека не ми убав спото, сварно ми е убав спото. Али, кој ќе го исклучам спото и да слуштам само музика, некако ме лаза морници. Тоа ми е убо. Си праш некој свој филм. Да. Во некој друго време. Точно, да. Добро, овде и како го земаш лампионот, како ја редиш алгата. Има нешто. Има нешто. Кај сите делува тоа. Сите кога сме растеле сме сакале новогодишен подарок. Точно. Ти што си сакал? И уште сакаме, да. Уште сакаме. Што сакаш тебе да ти донеси Дедо Мраз? Работи сакам да ми донеси Дедо Мраз. Сега, за сега, доволно ми е само радост. Да бидам среќен. Добро. А дури бев дете сакав кола, робот, играчки. Види? Да. Скромна сум јас, едно колетче ако може. Едно колетче? Да. Малку да има нешто да касне. Нешто да се касне, да. Иначе радоста за радост, ама ако е полно мешето, уште поче си радост. Добро, кажете ми дали во овој период делувате, работите, се собирате, снимате? Се функционира, да, се работи, се функционира, се работи, само да не оддаваме тајни,
се работи на добро, ова, ова, ова професионално за нашите слушатели, да, мора да кажем. Се работи на уште песни, се функционира нас. Лани бевме исто кај вас гости. Не, и... ние сме в девиче домашни, не знам, кои трет, четврт пат кажавме, сме. И кажавме дека планираме да се функционира со албум. Не е дека е застаната таа работа, функционира се уште, само што со сета ова ситуација со пандемија, со немање на функционирање, некако не повлекува, ама нема да се откажиме. Функционираме се уште, се работи на нови песни, само сакаме да бе, сепак да биде убај. Како што излезе ова? Сад мислам дека сето тоа е само муабет. Добро. Мислам, не знам, музичариве некако сме по по друга се по динамични, по агресивни, по не знам. Знам дека знам мора дека... на иста бранова должина, ако не на иста барем на слична бранова должина да се најдиме. Па за да можеме да функционираме како што треба да функционираме. Еве не се не, не се погодувате како најна сте смирувате со некоја композиција што сите ја сакате па ја, па ја па, вежбате. Така некако, не да ја вежбам или едноставно прекинуваш да свириш и пушташ музика и дремиш 3 минути. Одмараш 3 минути, слушаш песната, ти се смирува мозокот и тоа е тоа. Ајде за да продолжуваме. Точно, да, да. Добро. Малку ќе слушнеме сега некој делче од оваа песна, па сакам да слушам и во живо како изгледа да запеете малку од песната, може? Ајде ќе пробаме. Да пробате, може? Може. Значи слушаме едната половина од The Dreamers со целокупната аудио снимка која што оди во позадина, малку да чуеме како ќе звучи тоа, јас ќе ја пуштам од почеток, затоа што тука на почетокот главната улога играат Вики и Кире со Редењето на Елката, Капенце, Мапенце, Глин спија и уште спија, сега е на проба, на представа. Не ама... спија уште. Спија уште. Можеме да го разбудиме. Добро, одиме малку со новогодишна и тука да видиме како звучи во живо. Веќе на прагот е нова, на секаде звонат звона. Празници и радости будат, луѓе безгрижно се дружат. Снегулки прекриваат се, бело чисто во мисли е. Искрени желби патува. Заедно да прете, лоши думи заборави и насмеј се, пампа. И насмеј се, пампа, рарарам, пампа, рарарам. Одлично, инаку за оние кои што не слушаат сега на нашата бранова должина 96.8 FM, да знаете дека директно ја промовираме новогодишната композиција на The Dreamers, заедно во моето студио Вики и Кире, а на Facebook веќе се разбудил и Мики или Миле, вториот женски вокал кој што се бараше за композицијата, така. Добро, кажете ми, на што се работи сега, мора да откриеме. Дали да ви очекуваме со нешто ново во наредниот период, ќе стагнирате малку, дали ќе пеете за нова година? Што најмногу си пеете пред нова година, дали сакате така весели песничиња да си подпевнувате? Се работи, да, точно дека се работи. Се работи на нов материјал, само како што реков Прежеска, не сакаме... Не сака да открие. Милан пиши на Facebook, барем ти пиши, кажеш... Оти не сака никако Кире.
Не сакам да откривам заради тоа што и еве да речеме лани од лани се работи ова песна, ако ја откривме ова песна од лани дека се работеше. Ќе беше направена за Великден и па може да. Немаше да биде толку пренаменет. Не немаше да биде толку интересна сега. Да. Затоа што сега ако откривам некои работи кои треба да ги работиме, а се многу тајни. Не дека се многу тајни, ама уште нани се досработени, затоа и не сакам да откривам делој. Тие се само делој од песни кои што треба да се вклопа. И вон, па шо знам, месец-два дена може и че стагнираме. Ама понатаму че се работи сигурно, че се функционира со нов материјал, со нови песни. Може да се одработи со некои обработки на македонски стари песни, пример да речем Evergreen, обработени во дисковерзи 70-ти, 80-ти, свинг, нешто блуз може. Одлично, одлично. Е, ова веќе е наред, да, така? Да, да. Вики, што, што кажа твојата колешка за сработено на оваа песна? Не направите муавет, не се слушнате? Направихме муавет, да, да. Мислам дека се беше како што треба. Значи, и на самото снимање имаше многу смеја. Многу смеја имаше, мислам дека многу си поминавме. Тоа, мислам, супер си поминувавме, значи се забавувавме, се беше како што очекувавме и сработеното, значи поздрав и до фан продукција Оливер, да ги спомниме, значи тие ни го сработија спотот. Во градски автобус не слуша? Малку мусецка нетот на Мики. Значи, и благодарност до Стибера. И до Стибера Living Home Center, благодарност. Видовме делот, вториот дел од спотот дека е сработен таму, одлично. Една убава новогодишна атмосфера. Ќе прашаме Вики затоа што имам овде еден коментар, дали може Вики да чуеме како пее нешто друго освен до новогодишна да ни запее тука во нашето студио. Еве Кире кажа некој Evergreen од порано така ќе се подготвува. Јас ги спремам моментално, уште не знам. Еднаш, јас вака му се пула, му се пулам се векам, ќе зборува сега Кире, ама да, ништо не беше, значи. Да, во мој склоп е синтесайзер и моментално јас функционирам дома, ти уште не ни знаш што се случува во случка. Ништо не беше планирано, значи разговор, ништо не е планирано. А сигурно ми ке обчи му сецка, не то ке слушне дека фолк нешто, турбо фолк спремате, како му сецка. Не. Не сме ние таква група со турбо фолк, ние сме забавно, не, значи. Не можеме. Можеме, ние се можеме. Да. Се можеме, ама сакаме малку да се издвоиме, значи од цела толпа, од сите. Што ќе одбериш нешто да им запееш на нашите гледачи, слушатели, не им треба музика да чуат нешто. Еве што ти лежи во што сакаш да запееш. Да те искористиме, да не биде само Кире го искористим на сите. Ајде, тајни, Кире, нешто помогни, помогни Кире. Не ми така сега. Во моментот. Треба гитара, нема врска. Она со Мики за шо пеите на... Со Миле сам ти и Миле. Кристина Агилера? Да. Кристина Агилера? Да. Како се вика композицијата? Можам да ти најдам некоја подлога, ама може да добиеме муте од Фейсбук. Што? Пошто авторски права. Авторски права. Авторски права. Добро. Кире нека даде еден тоналитет. It's not so easy loving me. It gets so complicated, all the things you gotta be. Everything's changing, but you're the truth. I'm amazed by all your patience, everything you put you through. And when I'm about to fall or somehow waiting with your open arms to catch me, you always save me from myself. Супер, супер. Добро. Да бараме и Кире нешто да запее. Па не знам, може. Ајде Кире. 2 на 1, мора. Еден мал дел.
Сигурно имаш некоја, овако ти е умилена, имаш и друга некоја што сакаш малку да чуеме. Прошли пат шо песната е фолни? Сигурно не некоја Благица Павловска. Не, сигурно не, прошли пат. Од Миле Кузмановски. Може. Шо пе прошли пат? Не знам, не бев гостин јас. Да не бе па истата, за се не чу. Добро, а подумај се малку, ја прашувам, Вики, дали ќе бидите ангажирани негде да нобе? Моментално не сме ангажирани за новата година, се уште. Но често знаете да се правите на многу настани. Да, да. Каде во 2021 година се појави The Dreamers? Во 2021, значи, низ, нормално, кафулината, низ Прилеп и околината на Прилеп имавме настапи со бендот. Ова лето кога беше? Септември месец настапивме, имавме целовечерен концерт на цело е кога се има 30. Фестивалот, да, значи со македонски евергрини во диско стил од 90-ти. Значи 100% програма ни беше македонска музика. И мислам дека тоа ни беше еден од поголемите настани во 2021 и добро реализиран, ние сме задоволни како испадна сето тоа. Пошто ќе ја паметиш 2021? 2021? Само немој да ми речеш дека ќе ја паметиш по оваа пандемија. Не. 2021. Сигурно нешто ти се случило сега, нешто убаво. Знам на Кирек дека што ќе каже, тој веќе размислен. Се омажив. Да, во 2021, да, стапив во брак. Добро, додека завршиме. Мислам по тоа дека најмногу ќе памтам. Додека завршиме со разговорот, очекувам лајкови тука на Facebook од наши гледачи и фанови за тоа што искрено си беше, Вики. Супер, ти посакуваме, многу среќа. Добро. Јас кога се ожених, мене ми рекоа живи, живи и дур не се ожениш. Да. Да. И сега? И понатаму е тоа така. Ја мислам спекулации за тоа. Добро, ќе видиме. Сега си горе во на теглата на медот. А, добро. Дојде посиња срка. Да. Кире, пошто ќе паметиш ти? А. Многу радости. Први што си пати женска, немам женска. Си купив нова клавијатура. И не донесе да се тоа саме. Е, па сега не знам дека може да ја донесам. Ај следниот пат. Наредниот пат. Ај секако сме домашни, да наредниот пат. Добро. Не е проблем. Добро. Што знам среќни мигови? Ми се родија многу внуци. Добро. Од братучето. Тоа е убаво. Многу деца. Сите среќни весели. На сите му свирев крштевки. Среќен и весел. Не прашувам дали така му свиреш или... Само за убаво, да е. За кеф. За своите. Точно, за кеф за своите. Сепак како и да е, нема да ја памтам по лоши работи. Никако. Се трудам секогаш во живото лошите работи не да ги заборам или да, ако имам проблеми, да не ги решам, него едноставно појче мисли на добрите работи, за наредната година да имаш по-добри работи. Супер. Супер. Значи, две слушно будва се одлично. Едното дека си се средило девајчето, ти супер си пееш за кеф, одлично. Да. Многу ми е мило. И ми направивте огромна чест што заедно тука на нашата програма го промовиравме вашиот видео спот. На крајот, што ќе им препорачате на сите оние кои што не слушаат и кои што не гледаат, една ваша новогодишна порака до сите? Новогодишна порака од мене. Бидете среќни и весели. Не дозволувајте ништо да ве запри во живото. Секогаш оние цели што си ги имате да си ги остварите, без разлика колку и време да траи. Некогаш не може се да излези од мал драка, мора да се почека. Само битно е никогаш да не се откажувам. Вики? Јас на гледачите и на слушателите им посакувам пред се здравје. Помалку нервози, значи, и само позитивни мисли и убави работи. И се дај, си да, дојди на место. Дај да го мрасе едно колетче, полно со благи солени работи. Ето така. Ви благодарам уште еднаш. Фала ви на вас. Фала ви јас и на поканата. Тоа беа The Dreamers, нашите гости во нашата програма. Ние продолжуваме уште еднаш, го гледаме и слушаме заедно
видеоспотот новогодишна на The Dreamers. Уживаме во нашата програма и се разбира, повторно ги очекуваме во новата година со нови изненадувања. 96.8 FM, слушате и гледате радио што се гледа едно и единствено во нашата земја, па и да не гледате и слушате во автобус, и тоа е убаво, ке не слушат сите, затоа што во градски автобус се возат повеќе од 50 или 100 души, или доволно е еден, ама вреден, како Мики, ја поздрав, пријатна вечер до сите вас, гледате и слушате Радио Пела. Say